Здраво, дечки, добро дојдовте во уште едно мое ново видео, парт 2, реакција на македонски тиктокери. Првото помина одлично, има повеќе од 50.000 прегледи, така да одлучив ете повторно да реагирам на македонскиве тиктокери. Искрено се преморив изминативе две недели заради тоа што го снимавме трейлерот за новата серија и еве прв пат можам да ви соопштам дека спремам нов серијал кој што ќе биде Ало бре, значи ало. Имам и нова песна за која што, ете, се подготвувам полека, но сигурно. Уф, што ќе биде периодот што следува. Не ви кажам ништо, доволно е. Ајде, денеска да реагираме на македонски тиктокери. Ќе коментирам на осум. А вие останете во видеото за да видите кои ќе бидат тие осум. Прв за денеска ќе биде Хуиз Душан. Појма немам кој е човеков, некој таков дебил ми имаат кажувано дека највише глупости е правено на ТикТоков, појма немам кој е, ама ќе се потрудиме да бидеме реални за видеата кои што ќе ги погледнеме и да видиме што е ова. Знаете, пред време, без 20 не ми пишујте на мене. Колата ја дрифтам скоро секој ден. Тато има пари, па не ми е проблем. Клошари тешки сакаат реклама, ама сега наплаќам и нема да дадат пари. На Песниче, о, партали, човече, ќе ми се благоглава, иако тотален дивидо за пеење, Душан. Ајде уште едно да видиме што да отвориме. Шо правел? Па немој ми со мном тако да причаш, курво распала, јебе ћу ти матер! Шта си рекла? Ај реци тоа уште. О, сум го лајкнал. Шо правиш, бе? Ништо, не вежбам за Да се кара со задруга. Сум го лајкнал, да бе го видов ова. Што да кажам за Душан, бе, види го, љуби га мајка. Што е ова? Добро вечер. Дече, како сакаш свати ме. Ова е пљачка. Три кифли. Супер. Guys, we're gonna look. Ништо. Се испичи таман, реков нешто интересно ќе направи. Добро, идеме даље. Втор за денеска ќе биде Мартин Ѓоргиевски. Еве го Мартин Ѓоргиевски. Да видиме што прави во последно време тој. Инаку, дечки, малку го запоставив јас ТикТокот поради тоа што се посветив многу повеќе на YouTube и едноставно, не дека немам време, туку не сум седнал да го отворам, затоа и сакав да ја направам реакцијава. Не сум видел баш што прават останативе тиктокери, инаку сите знаете дека Душан ми е омилен тиктокер. Ама не го бива. Добро, ајде да видиме. Сакаш да се бајнеме во млеко или мед? Кажи што ќе кажеш, јас ќе бројам до пет. Еј, мила панамера, там ли си љубов, чекаш ли ме сега? Ќе одам во затвор, мила, да или не? Година две. Песнава е врв. Добро. Срце не ми спие, дење ноќе како лудо ми е. Сите моми по него се луди, свое срце секоја му нуди. Сите моми по него се луди, а пак мојто најмногу го љуби. Аце, аце, ај што си убав, ај што си убав, сладок до ме. Аце. Ау, добро е, прв пат да не видам кринж видео. Ау, дечко било секогаш креативен. Што е ова? Немој да веруваш дека ти верувам, дека Ана, Тања, Сања само другарки ти биле. Друг прави будала. Себе си се лажеш, нешто паметно да кажеш. Не ми се верува дека ја вртиш топката кон мене, дека моите другари се палат на мене. Се палат на мене. Како не? Ќе ти кажам времето, јас сум ти на доброто. Ќе ти каже живото, да ме Браво. Доста креативен е, дечко. Keep up the good work. Која веќе ги представи Патриција и Динев таково, да видиме што прават они во последно време. Патриција. Мене не знам зошто, ама многу ми се допаѓа девојчево. Баш е кул. Што има нова кај нејзе? А, ова го лајкнав. Suddenly you're asking for it back. Could you tell me where'd you get the nerve? Yeah, you could say I miss all that we had, but I don't really care how bad it hurts when you broke me first. Ши ми се наежив да ти ебам и ќе стануваат познати дебили као мене кога треба да пеат. Види ја девојкава, сите лајк и сабскрајб и шер тамо да направите одма. Врв пее, Бог да чува, еј, значи девојчава е топ! Од секогаш сум се прашал зашто некои луѓе се познати како мене, немаат никаков талент, а девојчиња како незе не се пример препознати. Ајде да видиме друго шо пре. Здраво! Повеќето од вас ме прашуваа како се справуваш со хејтот, знаеш дека има многу луѓе кои те мразат, кои издржуваш и ред други прашања. Омразата и гневот се емоции кои произлегуваат од слабоста и стравот со кој се бори личноста. Најчесто тие кои ме мразат всушност ме сакаат. Тоа ги плаши и ги прави да се чувствуваат неуспешни и слаби. И така збунети од тоа дека ме сакаат, тоа го покриваат со омраза, презир, озборување, завидување. Тие ме сакаат до степен да ме убијат. А јас пак им враќам со љубов и не дозволувам да сум жртва на една таква патолошка љубов. Само имам разбирање и сочувство. И затоа не ме погодува тоа што другите го мислат за мене. А и зошто би ме погодила нечија омраза, кога јас сум на друга бранова должина? И овде ќе мора да продолжиме во парт 2. Very good. Да, баш онака емотивно. Да, кажав дека е многу талентирана, бога ми паметна девојкава. Браво, продолжи да снимаш. Видовме Патриција дека е навистина талентирана, бога ми паметна и кажав да продолжи како што започнала, да видиме сега нејзиниот дечко Динев како снима он, што прави последно време. На претходното видео пред неколку месеци малце го искритикував, малце го пофалив, да видиме сега да што има ново кај него, бидејќи не сум отворил ни неговиот, ниту општо TikTok веќе долго време. И печаль. Porsche Panamera, I can't Macarena. Что за манера? Танцует Макарена. От твоего вида внутри всё кипит, да. Что будет, если поцеловать? Что? Эй, йо. И печаль. О, добро, ајде да видиме. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skull will shock your soul. Па добро се нашминка, братот. Ајде да видиме друго. 'Cause I got records on my fingers and I just can't stop. 'Cause I got Добро, ова се едни од причините од кои што престанав да снимам на TikTok, ама ми се допаѓа што гледам среќа во неговите очи и задоволство кога снима и само така продолжи, ако ти се свиѓа тоа што го правиш, продолжи да го правиш. Тоа што мене не ми се свиѓа е мој личен вкус. Ако тебе ти се свиѓа, гледам дека ти се свиѓа, само напред. Продолжуваме понатаму, Мија Тодорова е следна, оваа девојка ја запознав лично и ми остави убав впечаток дека е многу паметна и зрела за годините и иако не збореше многу, некад можеш да процениш во луѓето како што тој што ме запознал мене проценил после 5 секунди дека сум будала и тоа е тоа. Ајде да видиме што прави Мија Тодорова. Get it in my whip, that bitch nasty. Bad bitch, but attitude nasty. Тоа ми е многу чудно со TikTokов. Некои видеа стварно немаат поента и смисла и имаат по 100.000 прегледи. What the fuck? Добро, што да отворам друго? Ајде. Up, Shay? What's up, Lynn? I hit it raw. She see me in public like, "What's up, friend?" She talk too much, but I still hit. Copyright, copyright. 'Cause she a fool on that drip. Pop. Ова добра песна, бе, добро симпатични двајца. Ајде да видиме друго нешто. Има нешто што прави муабет, што збори ова или не може да збори? Е, тука си грешка. Стварно нема. Абе. Very good, ајде Мија, добро ќе помине, ајде, ајде, подлазна оцена за Мија, може да помине. Да видиме што прави Штипјанката, одамна ја немам видено. Дури и пишав во едно од претходните видеа, кај што им пишав со рими, ба не ми врати. Ама, знаете како викаат? Порниот. Се шалам. Ајде да видиме што прави. I wanna see your cheeks glow red, red, red. Шо видов? Ау, ова треба да се забрани со закон. Ова не смее да го... Чекај. Тие треба да се носат со мене. Јас немам никаков проблем. Замислете, станувате од спиење, прво нешто што гледате е свацава. Со ниту еден хејт коментар. Јас знам која сум, што сум, така за тоа што ме немаше нема никаква врска со сите хејт коментарите, освен тоа е поради мои лични причини, а сега ќе ми има за инат многу по... Ај, лежи се да ти. E, ćao! Koliko je voda? Dobro veče. 120 dinara. A ja, imam samo 100, jel može za 100? Pa sad, ajde, može, može. Nego, kad ćeš kući ti? Pa ne znam. И дечки, последни за денеска остана Икс Златан, да видиме што прави братот Златан. Како што видов, има нова песна, сите да му ја чуете, Тик Так. Ајде да видиме што е ова. Посрал се со БМВ-то од 5000 евра. Ај, брату, па добро, не е проблем. Од 5000 евра, од 5000 евра нека биде. Ама доволно ме прави среќен што сам го купив, без никаква помош да побарам ни од мајка, ни од татко. 5000 евра, ама ме служи. Можем да се куртим, да се речим. А ти, верувам по коментариве, како што хейташ, како што немаш друга цел освен хейтање. Ти, брату, ни за себе немаш купено патики, а камоли па да купиш некоја кола. Како викаат постариве? Кучињата лаат, караванот врви. Битно е да работиме, битно е да бидеме среќни, да бидеме позитивни, а тие што ќе пишуваат хејт коментари, само ќе пишуваат. Затоа викам ја, треба да те допре конструктивна критика, не хејт коментар. Поздрав до сите дечки, да не трае видео 100 години. Ставете лајк, ставете сабскрајб, пишете во коментар кој е омилениот ваш тиктокер, кого гледате најмногу и ако сакате да снимам парт 3, пишете ми кои други да ги вметнам во вакво видео, што не ги вметнав сега. Ви најавувам нов серијал, нова песна во наредните месеци што доаѓаат и секако ќе се потрудам уште подобар контент. Се гледаме и ставете лајк и сабскрајб. Чао, ало бре! All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.